Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ и проруската левица повеќе од две недели водат хајка во однос на делниците од коридорите 8 и 10Д и против реномираната американска компанија Бехтел. Со денови ВМРО-ДПМНЕ бараше договорот за коридорите да се достави во Собранието, а сега од партијата на Христијан Мицковски со денови молчат и не кажуваат кога и на која собраниска комисија тој договор да се разгледува. Левица и ВМРО-ДПМНЕ постојано пласираат лажни вести за цената на проектот, како и за законските измени кои се предвидени за негова реализација. Тоа покажува едно, дека ВМРО-ДПМНЕ сака по секоја цена да го блокира стратешкиот и воедно најголемиот проект од инфраструктурата. Ние, како пратеничка група, тоа нема да го дозволиме. Ќе ги искористиме сите механизми што се на располагање и преку соодветна законска постапка ќе ги донесеме измените на петте закони кои гарантираат поевтина и побрза изградба на делниците од коридорите. ВМРО-ДПМНЕ и Левица сакаат да создадат нов хаос, како хаосот со автопатот Кичево-Охрид, кој е символ на криминал и корупција, но ние тоа нема да го дозволиме. Делниците од коридорите 8 и 10Д ќе се реализираат. Тоа ќе донесе подобро поврзување на државата, но и бројни придобивки за економијата, односно отварање на 8000 нови работни места и номинален раст од 2% годишно на бруто домашниот производ. Ви благодарам.